Мицевски, Чирич, Христов, Ставревски, Џипунов, Станојовиќ, Савор, Јовановски, Шакири, Седлоски и други фудбалски звезди на македонскиот фудбал ќе бидат дел од хуманитарниот натпревар кој на 27 јули ќе се организира на стадионот Никола Мантов во Кочани. Списокот на учесници кои се одзваа на иницијативата да му помогнеме на Даниел Митков секојдневно се проширува, бидејќи спортистите по правило се меѓу најхуманите луѓе кои знаат што значи здравјето на еден човек. Како натпреварот наближува, така и атмосферата се повеќе се загрева, а поранешни и актуелни фудбалери се интересираат за овој можеби најзначаен спортски настан во градот на Оризот за ова лето. Токму затоа во недела на градскиот стадион ќе се сретнат голем број фудбалски имиња од овие простори, кои ќе ја искористат шансата да се потсетат на убавите и возбудливи времиња. Влезниците за хуманитарниот натпревар, кој се игра со почеток во 18 часот, се со символична цена од само 50 денари.